Граѓански инспекцијски совет ке действува заедно со Државниот инспекторат за животна средина за да се подобри ефикасноста на терен и што е можно побрзо да се издействуваат долгоочекуваните законски измени, но и екипирањата на инспекцијските тимови и обезбедување на повеќе средства за непречено функционирање. Инспекцијскиот совет е составен од 26 граѓански организации и високообразовни институции и ке има 9 члено координативно тело. Една од првите активности како инспекцијски совет ќе биде законот за инспекција во животна средина, кој веќе 5 години е заглавен на ЕНЕР и ништо не се случува по него, така да нашата активност ќе биде насочена во учество на граѓаните во на граѓанските иницијативи во неговата финална изработка и конечно негово носење во изгласување и носење. Првичните активности ќе не биде исто така побарување на ревизија на одредени документации кои според извештаите на Државниот инспекторат за животна средина кој ги имаше по тие инспекции на терен, видовме дека имаат многу неусогласености со законите. Значи се однесува на одредени елаборати, одлуки, така да ние ќе бараме како инспекцијски совет ревизија на тие одредени документи да видиме што се случувало, како биле носени и што понатака, дали има одредено одговор со тие службени лица. Според анализите на невладините организации кои се бава со оваа проблематика, институциите и инспекторатите немаат капацитет да се справат брзо и ефикасно со проблемите на терен. Недостасуваат инспектори, но и средства и опрема. За илустрација, во целата држава има само 20 инспектори за водостопанство. Ана Петровска, директор на Државниот инспекторат, смета дека еден од клучните проблеми се инспекцијските надзори на локално ниво, кои не се задоволителни или пак воопшто ги нема, и затоа тие мора да превземат нивната работа. Очигледно е дека инспекцијскиот надзор на локално ниво треба да се подобри. Тука сметаме на граѓанскиот инспекцијски совет да обезбедиме услови во општеството да се разбери улогата на локалните инспекции и соработката помеѓу инспекциите на национално и локално ниво. Значи, ние иницировме такви соработки, соработката со градот Скопје е исклучително добра и со општините во градот Скопје, меѓутоа во внатрешноста сметам дека оваа соработка треба да дојде, да се искачи на повисоко ниво. На светскиот ден на водата 22 март Тетовци конечно добија нормализирано водоснабдување. Дали мини хидроцентралите кои се градат во и околу Лешница се причина за проблемот и прекинот со водоснабдувањето, инспекторатот допрва ќе утврдува. Општина Тетово нема утврдено одлука за санитарна зона, со која што одлука за санитарна зона би се заштитил изворот. Во овој момент немаме градежни активности горе. Ние собравме целокупната документација поврзана со изградба, со добивањето на дозволите од надлежните органи за овие мали хидроелектрани. Лабораторијата во склоп на Министерството за екологија ги доби сите необходни акредитации, со што сега ќе може да ги анализира примероците на вода, а во тек е и добивањето на акредитации за анализа на примероци воздух, со што многу побрзо и поефикасно ќе се гонат загадувачите на животната средина.